Добар ден. Стобот на животот или рбетот кај секој човек е исклучително важен, не од аспект на одењето или начинот на седењето, туку уште повеќе од здравствен аспект. Го споменувам рбетот, бидејќи токму денеска кифозите и сколиозите ќе бидат тема со која што ви посакувам добре дојде и воедно ве поканувам да останете до крај со вашата здрава навика Фактор Здравје. А зборувајќи за кифозите и сколиозите или сколиозите и кифозите, бидејќи некако заедно одат овие две патологии или состојби, ако сакате на рбетниот столб, нормално е дека покрај научното или теоретското искуство, практичното и тоа како важен аспект има во однос на објаснувањето и во однос на она што треба како превенција да се прави. Ке споменам дека една од главните причини за појавата на кифозите и сколиозите е прекумерната телесна тежина, но и начинот на одење и седење. Но многу повеќе од научен и пред се практичен аспект денеска факти во Фактор Здравје ќе ви предочи доктор Лейла Манчев, која што е специјалист по физикална медицина и рехабилитација и која што гостува како представник на специјалистичката ординација Матар Медика во населбата Чаир во Скопје. Доктор Манчев, добар ден и благодарам што сте со нас. Како сте? Добар ден, ви благодарам за поканата. Добро е. Сега спремна да одговорам и на прашањата на вашите гледачи. Да, но пред се на моето кратко прашање, дали седењето и начинот на одење и тоа како имаат улога не само во однос на превенција, туку и во уочување на овие две состојби во однос на рбетниот столб. Па да, затоа и беше интересно и кога разговаравме да се започне за идејата за ваков тип на емисија и за оваа тема, бидејќи во присред на она што значи почеток на новата учебна година кај децата и оптоварувањето со ранците, со торбите, понатаму начинот на живот, она што веќе го споменавте, значи седечкиот начин на живот, физичката неактивност, сето тоа, и затоа е во мислам дека идејата за да започне еден ете ваков разговор, а и еден апел до сите соодветни служби во однос на што се случува со сколиозата и масовноста околу ова болест. Да сигурно. Речем, болест не е болест, меѓутоа се работи за деформитет на рбета. Или состојба да која што може да се надмине, ќе објасните подоцна како. Да. Благодарам за вашето присуство денес во Фактор Здравје, а вашето добре дојде нормално ќе биде преку еден од двата телефонски броеви кои што ќе ви ги отвориме и ќе ви овозможиме да поставите прашање во продолжение од емисијата. Денот ви е исполнет со нервоза. Патите од несоница. Стресот ви е секојдневие. Решението е Вамекс. Гербален лек од валеријана, маточина и хмелј. За убав ден и мирна ноќ. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Стало са вам нечо? Не маже. То праве мазање е конопне мазање. Против болки во зглобовите и мускулите. Креми за ладење, опуштање и загревање. Побарајте ги во вашата аптека. Центар за плодност, Newborn Clinic, булевар Борис Трајковски, 44, на патот кон населба Драчево. Закажете термин на 2734-350. Newborn Clinic, каде што ние создаваме живот. Ремедика. Прва приватна обшта болница. Праше пријател. Мој име е Кенан Мандра и јас сам с помош липосукцијска исхрана успеав да смршевим 10 килограма за само 10 дана. Без размислување прифатив да почнам со таа така наречена кура од 20 дена, каде што за неполни 20 дена со нивните шейкови кои што се прекрасни, успеав да ослабнам 8 кила. И за 3 месеца откако престанав со тие шејкови, ни еден килограм не вратив, значи ни еден грам не вратив. И здраво е, и лесно е, и брзо е, и топло препорачувам.
Ако и денеска имате интерес и сакате да бидете во контакт со нас во Фактор Здравје, ве поканувам на 609-1924 и 609-1925. Со доктор Лила Манчев, која што е специјалист по физикална медицина и рехабилитација, денеска зборуваме за сколиозите и кифозите. И како што рековте, доктор Манчев, ова се состојбили деформитети кои што за среќа од една страна може да се надминат, но лошата работа е што некако би рекол не внимаваме, вклучувајќи се и себе си во однос на рбетот. Абсолютно. Каде се причините? Зошто се толку чести овие две појави? Да. Причините, значи, може да бидат најразновидни, почувајќи од вродени причини кои што се не со самото раѓање, тоа веќе и во матката. Меѓутоа, почесто се случува оние идиопатска сколиоза која што се вика, која што ја нарекуваме ние, тоа е затоа што е сколиоза од непознато потекло. Не се знае се уште причината, а многу голем дел, различно стојат 60 до 70% се отпаѓа токму на овие идиопатски сколиози. Во суштина многу е битно кога зборуваме за сколиозите да направиме разлика дали се работи за постојат тие така наречени два типа функционални, значи која што е со деформитетот е преоден на некој начин и решлив и транзиторен, ете така, а додека структуралниот, значи тоа веќе е момент кога постои промени во структурата на пршлените, ротација и така натаму, кое што е нешто и текако сериозен проблем и кој што бара на вистина стручно и тимско да речам решавање на таа состојба. Повторно ќе се наврат. Там, значи, најчест тип се тие идиопатски сколиози. Меѓутоа, битно е да се каже дека се уште во позадината на тоа непознато потекло се смета дека генетскиот фактор е еден многу битен фактор. Па така, често пати ние во ординацијата, значи, кога ќе дојдат по возрастни пациенти кои што ќе ја видиме на рентген снимка сколиозата, а доаѓаат за други причини, често пати јас сакам да кажам, да насочам, да ги следат своите деца, па и внуци, кои уште по возрастен, значи, затоа што се пренесува, и ако некој во семејството има голема шанса да повторно ризик за појава на кај детето. Зборувам и веднаш започнавме кај децата, тоа не е состојба која што е само ексклузивна за децата, значи може да се јави кај возрастните од различни причини, но мислам дека нашата младина, нашите деца заслужуваат малце повеќе внимание и тоа е, мислам дека треба малку повеќе да се посветиме и да акцентираме на децата. Сигурно кажавте дека ранци или почетокот на секоја учебна година и текот на школската или учебната година која што е во тек, и тоа како игра исклучително важна улога, да. И би рекол и кога се бираат одредени торби или ранци, не соодветно, нели, да. Прво визуелно се бира, да. Но има ли некој еве веднаш и совет или препораки како тоа треба да се одбере, дали да налегне на грбот, да. Дали правоаголна, квадратна, да. Форма да биде кружна? Значи има влијание ранците и начинот на симетрично или асиметрично носење на ранците. Меѓутоа морам да кажам дека и не е толку големо влијанието, затоа што ние имаме големи деформитети на рбетниот столб кај деца кои што се занимаваат и со спорт, значи и пливачи, деца кои што апсолутно и вежбаат, значи заради тоа зборуваме за такво потекло непознато кое што и покрај нештата повторно ќе се јави сколиоза. Но овие фактори од типот на ранецот, прекумерната телесна тежина што ја спомнавте, понатаму седењето постојано, нашиот нов начин и децата постојано седат пред компјутери и сегашните интересни нови диагнози, SMS врат и така постојано пишуваат и играат и така натаму. Сето тоа допринесува да можно е кај дете кое што има генетска предиспозиција да се појави или само да се појави лошо, едно лошо држење, една лоша постура, став на телото, кое што веднаш тука ќе укажам, значи, кој прв ќе го примети детето и тоа е многу битно. Дали родителот? Со овој наш начин и големо отсутство на родителите, динамичен начин и така натаму, може би по-прво треба да се апелира до наставниците по физичко воспитување, до наставниците кои што ги гледаат децата во клупите и така натаму. Тоа се може би, меѓутоа сепак би апелирала и родителот да е тој кој што ќе ја следи состојбата на рбетот и држењето на телото и за да што побрзо се решава оваа состојба, бидејќи колку побрзо ќе се диагностицира, колку побрзо ќе се открие,
побрзо во тој период може и да се решава. Кога зборуваме за сколиозата, бидејќи почнавме токму со овој деформитет или оваа состојба, од вашето искуство во Матар Медика, во специјалистичката ординација, какво е вашето искуство, кое е можеби не најрана возраст, ама најчесто во однос на училишната возраст дечиња кои што ги имате, да. И би рекол тука би апелирал и превентивни прегледи треба да се прават, дури да нема, да. Нели одреден проблем. Абсолютно. Сепак вие сте стручни за тоа да го оцените. Да. Значи, постоја во Македонија различни видови проекти, но беа многу селективни, значи во уназа за 2 години. Беа дали лоцирани само на одредена општина и така натаму. Не е тоа некој системско решение, бидејќи се работи, ние зборуваме и за градови каде што и помалку има педиатри, ортопеди, во средини каде што нема ни во наредни 200 километри може би првиот педиатар или ортопед каде што може да се консултира. Ето така. Меѓутоа, затоа е тоа битно во однос на она што значи спроведување на тие скрининг програми. Ја знам дека децата имаат систематски прегледи, меѓутоа, она што ме прашавте, нашето искуство, значи, често пати, многу брзо промените настануваат кај децата. Не се доволни еднаш во годината. Некој пат од буквално од преку зимскиот период кога е повеќе облечено детето, не може ни да го примети толку родителот, па кога ќе се сооблече на плажа или кога ќе почне пролет, лето, тогаш ќе се забележи одреден деформитет. Значи, следењето за неколку месеци, особено во периодот на раст кај децата, е кога интензивно растат, е многу повоочливо и тогаш првпат родителите се јавуваат и не ретко доаѓаат и заради можеби не толку родителот го приметува деформитетот, често пати и промени на градниот кож, затоа што сколиозата не е само не само оди како деформитет на ребетниот стол, меѓутоа и други има. Да. Значи, ние кој ќе го и самиот преглед, кога го правиме, значи, гледаме комплетно све. Од начинот на држање на главата, значи, кај девојчињата почесто, бидејќи се смета дека 7-8 пати е почест кај девојчиња во споредба со момчиња, и рамената, значи целото држање, посебни тестови кои што се прават и целокупниот став кој ќе го наблюдуваме и го тестираме и тогаш зборуваме, значи, веќе со родителите сериозно, што да се прави, како да се превенира понатамошна прогресија на кривината. Значи, ние на почетокот, може би не спомнавме, се работи за бочно искривување на ребетниот стоп во една рамнина, тоа е сколиозата, кифозата е во друга рамнина и е буквално и самите зборови означуваат искривување во буквален смисла на зборот. И тоа се кривини кои што не се, значи, постои самиот ребетен столб и нормални кривини, меѓутоа ова се кривини посебни кои се јавуваат во тродимензионална проекција, така, и на тој начин многу е битно навременото диагностицирање за да навремено се решава. Пред да зборуваме уште за диагностиката и третманот, сколиозата, паралелно со тој кифозата, дали даваат одредена клиничка слика пред се болка? И тоа е многу интересно прашање и добро прашање. Многу малку имаат болка на почетокот и заради тоа и тивко поминува тоа се додека не дојде одредено искривување. Кога веќе ќе има болка, дури има ке изразени сколиози, болка во половината, потешкоти со дишењето, затоа што има поместување на градниот кож, она што го кажав, кај нас не редко значи, да... Значи не е само рбетот запатен, не е само да, рбетот, него целиот граден кож со ребрата, да. И поместување, па така на во предниот дел има така наречени спакнати гради, кокошкини или вдлабнати гради. Дури често пати родителот тоа прво го заприметува и заради тоа доаѓаат. Потоа исто така целата статика на телото е пореметена, значи ќе го забележите одот држењето на детето. Меѓутоа, она класична болка, некој после одреден период, и ако тоа остане нетретирано, ако тоа остане нетретирано, тогаш тоа дете сериозни проблеми може да има понатаму во животот, значи со навистина болни синдроми, ние што ги викаме. А она што сакам да го нагласам е дека многу е добро да се фати и да се превенира додека е се уште таа функционална сколиоза. Зашто? Затоа што ако таа не се третира, тогаш ќе прејде во таа структурна, кога ќе имаме веќе промена на структурата на пришлените, ќе имаме многу потешко и поинакви начини на решавање на овие
на оваа состојба. Да, и само пред блокот реклами уште за кифозата да објасниме дали таа дава одредена симптоматологија и болка и што е да. Со незината појавност, дали таа тивко да. Прогресира и кога веќе ќе биде напреднат исто и таа дава болка. И да, да објасниме, тоа е всушност навалување да. Према напред. Да, навалување буквално свиткување, ете така да. Во градниот дел посебно изразена. Многу е интересно затоа што често пати има родителите кога доаѓаат загрижени и кај одредени викаат па многу претходно моето дете вика беше толку многу исправено како ова наеднаш. Значи, процесот и на сколиоза и на кифоза има одреден тек. Така да често пати дури и преголемата исправеност затоа што е знак за некако дека може да станува следи и да значи да следи сколиоза на една состојба која што е преисправена детето. Затоа што и физиолошките кривини, сакав да се надоврзам на ова со кифозата, постои една кифотична кривина која што е нормална, значи не е нешто. Значи ние не стоиме подаголо 90 степени да речеме. Рамни, со површината, така. Да. И таа нормална кривина и таа нешто, значи кога било да се намали, да се зголеми, е укажува на некаков знак. Но најбитно од се е следење на родителите и во очување многу бргу на држењето на детето. Сигурно. И уште едно прашање ми се наметна во однос на ова што го зборувате, кога зборуваме за нормално, здраво дете, новороденче, така. Кога е нормално после оние прегледи кои што се прават за колковите, да се донесе првпат на еден преглед кај вас како стручно лице? Да. Значи, дори да нема никаква симптоматологија, ниту проблем. Да, постојат и инфантилни сколиози, да. Може да бидат дел и од одредени други состојби кои што да. Се многу посериозни, кои што се во склоп на други со пропратени со друга симптоматологија и но кога зборуваме за едно нормално дете, да, кое што ги поминало едно, сите да, скрининзи и во родилиште. Во секој случај кога се носи на ортопедските редовни прегледи за колкови и особено на пред проодувањето за време и во тие почести прегледи на едно 6 месеци отприлика како што и се закажуваат кај нас, барем да. Тој дел е навистина запазен. Тука е веќе моментот кога статиката се поврзува на детето и со застанувањето и со развојот на стапалата, затоа што кога одиме секогаш во прегледот на рбетот, секогаш оди заедно со преглед и на стапалата. Да. Поради самото развивање на статиката, затоа што пак ќе кажам, не е тоа само деформитет кој што ние го гледаме само рбетот. Да, тука има промени и на мускулатурата, и на меките ткива, лигаментите, држењето на крлицата и почесто се среќава дури и се пронаоѓа на преглед и пократок еден екстремитет. Па тука имаме многу начини што да помогнеме и да го решаваме тоа, како сигурно. Да го превенираме прогресот на вас. Сигурно, дијагнозата и третманот ќе го оставиме за продолжението од фактор здравје. Благодарам за овој прв дел, а по блокот реклами ве очекуваме и вас доколку имате интерес да ни се јавите и денеска активно да учествувате во фактор здравје преку темата сколиози и кифози. Е, другари, ево стигува ге кидс. Препарат содржи 7 активних природних састојака кои удружени штите имуни систем. Ćao gejmeri, ево за вас сам донео еден специјални Gekids, може? Не содржи шећер, раствара се у води, куркума му даје наранџасту боју, а природним путем се дошло до ароме бреска. Није шала, није виц, стигао је Gekids! Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. Комплетна ехо диагностика на срце, ехо прегледи на стомачни органи, штитна жлезда, дојки, доплер циркулација на целото тело. Закажете на 24 34 00 00 или информирајте се на danailov.mk. Ординација доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Најдобар начин за здрав живот се здравите навики. Превенцијата е основа во работата на поликлиниката Сити Медика. Во соработка со Фондот за здравствено осигурување, стручниот тим од повеќе специјалности, фамилиарна медицина, педијатар и комплетна диагностичка лабораторија обезбедува брз и сигурен третман. Закажете термин на 305533. Поликлиниката Сити Медика е патека по која се движи вашето здравје. За Мирјана, градината е ритуал, а цветињата – омилената нега и љубов. Освен кога ја совладуваат болки во половината. Ибутоп кремот,
брзо се впива, ја одстранува болката и ја подобрува подвижноста. Не пропуштајте ги моментите кои ве движат. Кога болката станува проблем, помага и Ибутоп крем. Сега, за истата цел, помага и Ибутоп гел. За бистар и чист поглед, за да гледате без очила, и близу, и далеку. Безболно со екзаймер ласер технологија. Збогувајте се со вашата диоптрија. Имате перде со ефикасниот фако метод. Брзо и ефикасно отстранете го од вашите очи. Лидери во Македонија и во регионот. Европска очна болница, Скопје. 20 години боледувам од белодробно заболување. Болеста е обструктивна. Често останувам без кислород. Не може да дишам, особено кога воздухот е загаден и има магла. Но се гушев направо на јесен, кога цветаат дрвата. Знае два до три пати годишно да поминам во болница. Но за мене имало спас, верувајте. Веќе две години користам G-Natural зелено пакување и се чувствувам одлично. Го подигнав имуниот систем и, што е најважно се, почнав нормално да дишам. G-132 плюс Natural е мојот избор. Ја продолжуваме денешната тема во фактор здравје, сколиози и кифози. Туку уште еднаш користам прилика да ве поканам на 609-1925 и 609-1924. Вашите прашања и недоумици, доколку ги имате, денеска со задоволство ќе бидат одговорени од доктор Лела Манчев, која што е специјалист по физикална медицина и рехабилитација, од специјалистичката ординација Матар Медика во населбата Чаир во Скопје, а за понатамошни информации и закажување прегледи можете директно да се јавите на 078-44-71. 75. Кажавме и ги објаснивме аспектите во однос на двете состојби или деформитети, како ја поставувате диагнозата покрај анамнезата и оној клинички преглед, што сигурно ви е неизоставен и од круцијално значење за вас како специјалист. Абсолютно. Клиничкиот преглед е број 1 и се започнува со тоа. Доколку на клиничкиот преглед ние најдеме дека има потреба, значи има индикација, тогаш се праќа детето на рентген снимање, тоа се посебен тип на панорамско снимање на ребетот и со тоа се мерат одредени има техники на мерење на агли, кои што ни укажуваат колкаво е искривувањето и што понатаму. Бидејќи од тоа понатаму, произлегува и третманот. Дали ќе биде конзервативен, дали ќе биде оперативен или негдека модифицирано заеднички. Заедно и конзервативно и оперативно. Во секој случај, најголем дел и сите ние, да речам, сме поборници на конзервативниот третман, кој што вклучува посебни и специфични вежби. И тука сакам да го да укажам на моментот дека тоа, кога ќе дојдат кај нас децата со сколиоза, ние прво што кажувам дека не треба да биде број еден избор теретаната. Значи, особено зборувам веќе за адолесценти над 10 години, кои што, нели, која ќе се укаже на вежби, прво прашуваат и родителите, да, и поврзуваат теретана. Значи, апсолутно може само да се направи полошо, да се влоши состојбата и токму поради тоа, тука е моментот да се апелира, значи, па дури во теретаните, дури и наставниците по физичко. Они си имаат програм, они си имаат знаење, меѓутоа, многу е битно да се укаже дека овие вежби се многу специфични за кај децата со сколиоза. Вежбите барат посебен пристап, зависно од состојбата. Значи, има посебно специфично зводност, дали треба симетрично да се вежба, дали треба асиметрично, дали одредена мускулатура на грбот треба да се зајакне или да се истегне. Се зависи од начинот, од видот на сколиозата или кифозата и што да се фаворизира од спортови, исто така. Значи, тоа е еден битен момент кој што го укажуваме. Иеки доаѓаат со прашања родителите, кај деца кои што се занимаваат со различни спортови и ние укажуваме повеќе да се фаворизираат бимануелни спортови. Значи, се што е со обострано симетрично. Помалце тенис. Ете некој. Ќе зборуваме подоцна повеќе, бидејќи го имаме и првото јавување денес. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден. Господине, во програма сте, ве слушаме. Поздрав, да, зборувате. Благодарам. Поздрав и до вас. Да. Кој е вашето прашање? 79 годишен пензионер. Добро. Оперитен сум од дискос хернија. Добро. На 41 година. Добро. Немав проблеми после операцијата,
Меѓуто од 5 години добив голема сколиоза балниот дел од кичмата, а наравно добив и кифоза. Ја прашувам докторката, може ли нешто да се најди да се намалат болките? Добро, дали во тоа? Да, на кој телефон може да ја побарам, докторката? Ќе објаснам јас уште еднаш во продолжение, бидете со фактор здрави и благодарам за вашето споделување на искуство пред 38 години. Ете така, не е само причина, не е само појавата кај децата, значи она адултна форма која што се јавува како причина овде е операцијата на дискус хернија, затоа што самата таа операција пореметува статиката на рбетот и била провоцирана заради слабост веројатно на мускулатура, мускулатурата на грбот, може би и абдоминалната мускулатура, сега тука зависат и фактори кои што се конституционални, меѓутоа може да доведе, еве како кај пациентот, и до сколиоза, која што потоа оди со многу голема болка, ограничување во движењата и еве како што кажа пациентот. Во секој случај, да, физикалната терапија е тука број еден од избор, она што значи советување кај пациентите за секојдневна физичка активност. Значи, физичка активност, меѓутоа, пациентот со овие години има посебни вежби кои што треба да му ги укажеме. Не може сите вежби, не може со големо обтоварување, меѓутоа, има посебни вежби кои што треба да ги работи и секако физикални процедури кои што ќе обезболат состојбата. Меѓутоа, да, да се јавите ете така, без разлика, да, може би во најблиската ординација каде што вие во соодветно во локацијата каде живеете, меѓутоа постојат процедури кои ќе намалат болката и ќе ја држат под контрола. Да, и ќе го подобри квалитетот на живот на господинот. Да, благодарам за ова јавување и одговор, а добре дојде, посакувам на следното. Ало, добар ден. Ве слушаме и вас. Ме интересира дали пошто работното место е со долго седење некогаш и по 9 сата и 12. Со болки од кичма, дали може да доведе тоа од болки во кичма до проблем со бубрези и бешика? Од неправилна кичма и од долго седење. Благодарам за вашето јавување. Ова е се почесто присутно во нашите ординации моментот на она што значи седење и работење, да. Тоа се професии кои што се многу долго поврзани со долго седење и таква една, да речам, наметната позиција пролонгирана со сати, и овие пациенти навистина благодарни се тие ергономски совети кои што со едно многу мала интервенција, дури со едно мало пирниче со поставување во лумбалниот дел и ќе подобри дури малку состојбата кај пациенти кои што долго седат. Меѓутоа, во секој случај, тука се советите за почесто станување, правење паузи, исправување, но исто така физичка активност. Кај тие посебно луѓе кои што се секојдневно врзани на ради професијата и начинот на таа положба што ја заземаат, е посебно битно да се прави одредена физичка активност, тоест, пак ќе речам, многу е битна консултацијата со лекарот, затоа што не секој еве пациентката исто каже и болки во бубрези. Да, може да се препокриват, да, и бешиката. Може да има препокривање. Затоа е многу битно консултацијата, зашто често пати на прегледот мора да се исклучи дали е проблемот. Има некаков проблем со бубрези пациентот или ако има некоја историја претходно, а можда и нема првпат, тогаш може да даде слични болки и да се препокриваат или дури и да има и проблеми со кичма и проблеми со бубрези. И тоа може. Значи мора да се решава стручно и под надзор од лекар. Сигурно. И како одговор на гледачот и сите вие кои што сакате да бидете во контакт со доктор Лела Манчев, 078-44-7175 е директниот телефонски број на Матар Медика, специјалистичката ординација во населбата Чаир во Скопје, каде што можете да побарате совет и да закажете термин за преглед. Во овој дел уште би ве прашал, кажавте дека физикалната терапија или она што како совет го давате е од исклучително важно значење за надминување на овие два деформитети, што е со понатамошниот третман, ако веќе состојбата не се подобри во понапредна фаза, што имате на располагање. Така, тоа е исто дел од конзервативниот третман, значи вежбите се неминовени постојан дел цело време за било кој вид на сколиоза или кифоза, било кој деформитет, вежбите се број еден кој што од почетокот до крајот не само
само до краја. Индивидуално ги препорачувате. Да, и тоа е многу битно, индивидуалниот пристап. Меѓутоа, ако тој агол што го спомнав или кривина која што се зголемува и која што веќе достигнува, ние имаме одредени индикатори кои што кажуваат до каде, со што ќе се оди, со која процедура. Така да тука има избор на третман, сети, корсети или така наречени ортузи, помагала кои што се практично помагала веќе во напредната сколиоза, кои што имаат структурни промени пршлените, значи потребно е со одреден притисок на корсетот кој што детето го носи за време, особено на оној интензивен раст, меѓу 10 години, 12 кај момчињата, па се до 17, тогаш е она што значи буквално од 24 часа, 23 часа носење на корсет, кој што ја има улогата да ја спречи прогресијата на веќе настанатата кривина. Сигурно. Да. И тој корсет се носи, нели, облека врз него, не се забележува. Да, не се забележува. И, па, и тука е многу битно да апелирам да родителите тоа го прифатат многу поинаку, за да децата го прифатат поинаку. Носењето е многу битно за да има некаков резултат, но тоа не значи дека со вежбите се престанува. Сигурно. Се носи, зашто кажав, од 24 часа, 22 или 23, останатото е за лична хигиена и за вежби. Кога се прават вежбите, тогаш да не го носи детето и повторно се става после вежбите корсетот. Значи, вежбите тоа се неминовен... Тоа како паралелата на ортопедските помагала, сигурно. Да. Тоа е нешто сега. Кај нас се одредени достапни корсети, во светот има многу иновативни производи, кинезите се многу напред и така, кои што достигнуваат се подобри да се и по баш иновативни во однос на... Меѓутоа, битен е успехот и носењето. Сигурно што рековте, да, упорно. Да. И уште две јавувања имаме на линија. Добар ден до првото. Ало, добар ден. Ало, добар ден. Да, господи, ве слушаме, зборувајте слободно. Сакам да прашам во врска со сколиозата. Добро. Јас сум возрастна жена. Меѓутоа, се работи за тоа што во моментот, да речеме, ми се случува да мокрењето не можам да го регулирам. Дали има врска нешто со сколиозата во овој случај? Многу ви благодарам. Благодарам и на вас. И уште едно јавување имаме на линија. Добар ден. Ало, добар ден. Дали сте на линија? Зборувајте и вие слободно. Доколку не, ве поканувам подоцна да се јавите или во текот на утрешната емисија од Фактор Здравје. Да, вака, ова прашање пациентката што го постави може да биде поврзано со проблеми со рбетот и каде што има притисок може да биде компресија на одредени нерви кои што го регулираат мокрењето. Така да може да оди заедно причината сколиоза со промени дегенеративни, пошто пациентката е, или не кажа меѓутоа рече дека сум повозрасна, така да тој дел може да е поврзан со дегенеративни повеќе промени или некакви други компресија која што врши на, пак ќе речам, на тие нерви што се битни за регулација на мокрењето. И секако тука неблагодарно е да се каже вака на памет без да се види и да се направи клинички преглед, да се види, може би е потребно и магнетна резонанца и за да се утврдим, затоа што може да биде и причината од сосема друго потекло, проблеми со мокрењето. Така да тука бара малце поголем и по различен пристап за да се пронајде причинителот за овој проблем. Така да тоа е сепак нешто што не можеме да го одговориме на сепак неден преглед или консултација. Така, да, дефинитивно консултација за да се пронајде и каде треба понатаму да се обрати жената за да го најдеме вистинскиот предизвикувач со што жената има проблеми со мокрењето. Да, и моето последно прашање се однесува на хирушкиот третман како опција или како можност за решавање на овие два деформитети. Да. Кога тоа се применува и во кој случај? За жал тоа е веќе нешто што е последно и во значи некој процент не можам да извадам барав во однос на статистиката, меѓутоа ние на државно ниво немаме некоја системска да се води статистика во однос на тој дел, да. Во секој случај тоа е веќе кога кривината е многу поголема од на 45-50 степени по тој агол што го мериме и тогаш постојат и навистина големи структурни промени и тоа е сериозна состојба која што бара хирушко лекување. Тоа е
еден хирушки третман и која не често не само со еден, него треба да се прават во неколку наврати, 2, 3 до 4 интервенции, кои бара фиксација посебна на столбот и така натаму, тоа е нешто што веќе зборуваме кај на вистина случаи каде што е сериозно зголемена кривината. Да. Ви благодарам за сите овие информации што ги донесовте, препораките што ги кажавте, уште еднаш да укажеме дека сите овие деформитети или сколиозата и кифозата можат да се режат уште во детска возраст и апел до родителите на времено да ги носат децата дури и на превентивни прегледи. Да, значи апел до сите, буквално сите што се во системов околу нашите деца и околу нашата младина, да. Од најмалите, значи она што значи физичкото воспитување, тоа може да се гради и во градинките. Да, тоа се добие една навика за утринска гимнастика која што е навистина добра. Не само ние често мислиме дека нашите деца се физички активни и убаво низ игра ќе си поиграат и дека тоа е физичка активност. Играте и сето тоа не е доволно за добар развиток на кичмениот стоп. Да. Значи тоа е само нешто што треба да биде вклучено во системот, затоа што и понатаму и во основното и во средното образование да се почне со таа навика на вежбање, на гимнастика, на спортови и да се тоа да се практикува, да се има на ум. Еднаш за вашето гостување, а благодарам и за вашата саботка и внимание денес во Фактор Здравје. Ве поздравувам и посакувам пријатен ден до утре.